звуковите. Миговите опишани од скалите и клубите. Имуни на повреди сме. Тоа неќам ни да спомна. Пробале многу, но нема да не собрат. Месо на ноќ, ма стилот ова е сопатник на мислата која оди кон правец далеку од сништата, насочена со стихови кон пејзажот на листот. После нова повреда далечината е блискост. Што сум сторил за без борба да бидам повреден, победен, во срце пола поделен, потресен, во себе кругот потесен, сме дале од себе се. И прв и последен, веќе имуни на повреди сме. Во време кога нема кој да те води ни бодри по патот и ноќите модри. Кога си отфрлено многу мина, зашто ја немаш крвта сина? Си повредил некој, ама не по твоја вина. Дождот ја сокри солзата под црниот облак. Тоа што не те повреди те прави уште појак. Со атакот на мајкот сега започнувам на трака, таа вистина изнесувам, па внесувам мала доза фантазија во стиховите. Низ миговите не се реални ликовите, но песните се тука да ги одживеат спомените. Па сакате на скалите и клупите да седите, моментот небитен го цените, да серите зад грб и говна да јадете. Колку и да се трудите, нема да ме смените. Вие глупирајте се, само тоа го знаете. И ви оди од рака на листот хартија испишаната порака. Па слушни ја ти сега ова мала сторија, која е започната во темната просторија. Секого сум ценел, искрено сум сакал, мислам така и да продолжам, без никој да повредам. Без никој да повредам. Да се сменам не можам. Не се реални ликовите. Миговите опишани од скалите и клубите. Имуни на повреди сме. Тоа неќам ни да спомна. Пробале многу, но нема да не собрат. Го живеам овој живот по мои правила. Да се сменам не можам, тоа е по моја вина. Ги затворам чувствата, многу тешко е да сакам, зашто после љубовта само тагата се враќа. Никого не обвинувам за своите постапки, доволно сум голем за да носам одлуки. Не се сите исти и не верувам во секој. После добрата користи стана жив пекор. Заборави што реков, веќе не е битно тоа. Обвинувам ли некој, па остај нека зборат, не сакам да повредам, но повреден се чувствувам од лажни мисли, глупости кога ќе ги чујам. Бројам денови осамени, од спомени се трујам. Нивче изгледа среќен, но знам дека се трудам. Вистински емоции ретко е да покажам, со единствена цел само да не повредам. Се окоравил светов, а јас играм без да повредам. Се чувствувам ко предавник на нација, предавничка. Горе сама крената, возвишена со зборови, понижена од пороци, материјални, глобални кризи отпечатени, милион луѓе страдалци, милион во чипови од страна нови видици, но како да се погледнат, да помогнам на секој, да му подадам рака, само за да не го повредам. Сум растел како дете кое знае што е болка, разочаран од љубов, тоа неќам ни да спомнам. Има многу моменти што неќам да ги кажам, неќам да ги видам тие што околу мене само лаат. Доста ми е моменти, доста ми се спомени, тоа ми се само повреди. Сакам да се лечам, нека бегат сите настрана што мислат дека пречам. Ова е мој био, мој живот, така и ќе сечам. Да се сменам не можам. Не се реални ликовите. Миговите опишани од скалите и клубите. Имуни на повреди сме. Тоа неќам ни да спомна. Пробале многу, но нема да не собрат. Нема да